Босанскиот актер Зијах Соколовиќ е лауреатот на 24-тото издание на Фестивалот на камерен театар Ристо Шишков. Доцна синоќа по одигрувањето на последната фестивалска претстава, петчленото меѓународно жири одлучи дека маестралната изведба на Соколовиќ во претставата Мечка по текст на Антон Чехов заслужува да биде наградена со наградата Ристо Шишков. Али овај фестивал докажуе да глумачка пролазност има свое трајање, кое е, ево, скоро бесконечно, 24 години. И тоа е нешто стварно дирљиво лијепо, јел? А оно што може се догодити глумцу, а тоа е да ја као глумац понесем од Ристе Шишкова еден дио његове пролазности у свој пролазности, да ова награда нема краја и да е ово почеток едног новог глумачког живота. Покрај единствената награда за високи актерски достигнувања, која традиционално се состои во паричен дел во висина од 1500 евра во денарска противредност, како и златен медалион со ликот на Ристо Шишков, се прогласија и наградите на НЕТА, Европската театарска акција. 24-тото издание на фестивалот беше во знакот на 30 годишнината од смртта на бардот на македонското глумиште Ристо Шишков.